Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за една спортска тема која беше актуелна претходниве денови, а тоа е рагби СВНС серијата во Сингапур, каде учествуваа Шпанија, Кенија, Фиџи, Уругвај, Аргентина, Бразил, Соединетите Американски Држави, Обединетото Кралство, Република Ирска, Франција и Република Јужна Африка. Типично за овие држави кои се светски велесили во рагби, одсекогаш биле на врвот. Пренос имаше само во овие држави, во Сингапур као држава домаќин. Се играше систем по групи и елиминации. Штета што ние немаме репрезентација која ќе учествува на вакви натпревари. Да бидеме и во рагби, и тоа не само да учествуваме, туку и да победуваме, па и да бидеме во самиот врв во светот. Овие држави одсекогаш биле, кажав, спортски во овој дел на, во овој спорт биле одсекогаш на самиот врв. И кој да освои од овие не е никакво изненадување. Во спортот изненадување имало, има и ќе има. А и ние треба да вршиме преноси на овакви спортови, не само да имаме пренос, туку на наши телевизии, на наш јазик, а да имаме, кажав, спортот, тоа го кажав и кога го кажав во излагањето во спортот. До некое наредно видување, поздрав!